Почитувани, секој политички помладок во Македонија треба да даде свој придонес за стабилизација на состојбите. Бидејќи не можеме и не сакаме да стоиме настрана и да гледаме како владата не успева преку државните институции соодветно да делува, брзо да ги расчисти досегашните и да превенира случувања нови инциденти со меѓуетничка димензија помеѓу младите, социјалдемократската младина на Македонија денес излегува со конкретна иницијатива. Предлагаме веднаш помладоците на сите политички партии да седнеме и заеднички низ диалог да изготвиме и подпишеме декларација со која најостро ќе го осудиме насилството помеѓу младите. Наша одговорност е да испратиме јасна, силна и заедничка порака дека за нас како политички подмладоци врвен приоритет е соживотот, толеранцијата, меѓусебното разбирање и почитување без разлика на половата, верската, етничката и политичката припадност. Во вакви кризни моменти имаме обврска да покажеме дека можеме да ги надминеме партиските идеолошки разлики, да излеземе од тесно партиските интереси за реднината на државата и генерациите кои доаѓаат. Затоа во оваа прилика информирам јавност дека предлог текстот за декларацијата ќе го доставам до председателите на сите политички подмладоци и ќе им предложам во петок во салата на градското собрание во Скопје да се сретнеме и да го утврдиме конечниот текст на декларацијата и да го подпишеме. Благодарам.